Општина Кочани обезбеди бесплатни хигиенски пакети за социјално загрозените семејства кај кои во изминатиот период беше евидентирана заразна жолтица од типот А. Во првата фаза од активните и континуирани мерки за превентивно дејствување против ширењето на болеста и запирање на епидемијата, пакети со средства за одржување лична хигиена се обезбедени за 60-тина најзагрозени граѓани. Во наредниот период, овој број ќе се зголемува согласно потребите на терен. Стручните служби од општината веќе одржаа работна средба со граѓанските здруженија со цел и тие да се вклучат во спроведување на мерките за превенција од натамошно ширење на заразата. Во соработка со Општинската организација на Црвен крст се спроведуваат едукативни работилници во детската градинка Павлина Вељанова, како и во училиштата, во кои што беше регистриран критичен број ученици заразени од жолтица. Во училиштата и градинките и понатаму во важност е зајакнатата контрола на личната хигиена, а по препорака на здравствените служби се врши засилена дезинфекција во училниците и тоалетите, а ограничено е и движењето на надворешни лица во овие јавни објекти. Граѓанските организации и понатаму на терен ја следат состојбата со епидемијата и по потреба упатуваат на подобрување на хигиенските мерки во семејни услови. Инаку, епидемијата на заразна жолтица од типот А во Кочани беше прогласена кон крајот на минатиот месец, кога беа евидентирани вкупно 32 заболени лица. Со преземените превентивни мерки досега, состојбата е ставена под контрола и нема нови случаи на заболени.